Почитувани гледачи, добро вечер. Ова е анализата на 24 вести, а јас сум Сеадри Звановиќ. Реформите во здравството, ефектот од реформите врз здравствениот систем, како се одразуваат промените врз пациентите, врз квалитетот на лекување, врз начинот на однесување на лекарите? Последна реформа која е објавена од Министерството за здравство е правилникот за хоспитална култура. Тоа е еден кодекс на однесување кој определува како треба да се однесуваат лекарите, сестрите, како треба да комуницираат со пациентите, но и уште една поширока лепеза на правила. Овој кодекс, овој правилник за хоспитална култура е повод за вечерашната емисија, која треба да ги отвори прашањата за реформите и за нивниот ефект. Вечерашни гости се професорот Никола Пановски, професор на Медицинскиот факултет и поранешен директор на Фондот за здравство, и доктор Антонио Антовски, представник на Синдикалната организација на Градската општа болница 8 септември. Господа, добра вечер. Професоре, вие го видовте правилникот за хоспитална култура, мислам ги видовте најавите, слушнавте отприлика што представува. Дали во овој момент ова е потребно за македонското здравство и дали требаше да се донесе порано? Па, очигледно на министрот му е потребно неделата да пополни со активности. Тоа е сигурно. Ова, дали е потребно? Дело тоа е потребно. Меѓутоа, дали во смисла напишан текст, правилник, не би бил сигурен. Прво, не знам дали се однесува на сите болници, дали во приватните болници, кои што имаат беспрекорни униформи, колку што сум видел, ќе ги менуваат, бидејќи бојата не одговара, ја колку што ја знам со оваа што е во правилникот. Не, ова се однесува на јавните здравствени установи. Ако е на јавните, противуставно, бидејќи според уставот јавните и приватните се равноправни. Ако ништо друго, барем во однесувањето. Би требало да важи и за едните, и за другите протокол во болниците. Болница е болница, особено бидејќи имаме болници кои дел од својата работа, а некои поголемиот дел, како што е кардиохирургијата, работат како државни установи, значи би требало да важи. Второ, не знам дали важи за амбулантите, дали важи за концесионерите, за специјалистичките ординации или само за болниците. Значи, дали во една ординација кај што работи еден концесионер. Ама јавно е дека важи во јавните. Фамилијарен лекар треба да има, кој е приватен лекар. Значи, исто како овие болници, треба да биде облечен во бело, а сестрата да биде облечена во светло сино и така натаму. Значи, тоа не ми е јасно, за да и целото однесување друго што го поднесува протоколот, веројатно заради тоа што немаше време да го видиме во детали. Меѓутоа е интересно да се види тоа, дали е така или не. Во секој случај, според мене, треба да важи и за приватните, и за јавните. Нема јавно и приватно здравство. По уставот, здравството е единствено. Особено во случај кај што имаме да приватните установи, како што се неколку илјади стоматолози, фармацевти, кои исто работат во здравствени установи, и семејни лекари, и неколку болници, работат со државата преку пакетот на Фондот за здравствено осигурување. Да, ќе продолжиме. Да, мислам, тоа е основно што треба да се види, некој што се однесува до реформи. Ова е козметика, не е реформа. Мислам, некоја реформа што нешто ќе смени драстично би можела да значи негде во некоја земја скандинавска кај што е се средено, па се уште ова да го дотераме, како да на тортата шлаг да правиме, па да биде уште побава, имаме посуштински работи. Меѓутоа, некои од тие работи, мислам дека ќе најдат на подршка, може би кај здравствените работници, а посебно кај населението. Доктор Антовски, вие сте лекар кој работи на терен, значи вие ќе бидете директно погоден, не знам како да се изразам, дали погоден, туку засегнат од споменатата реформа. Вие што мислите за кодексот за хоспитално однесување? Му потребен ли му е на македонското здравство? Јас лично не гледам спорно околу тоа дали треба да има ред, правило на облекување и однесување, затоа што тоа од секогаш и постои. Може би во друга форма, со други бои,
нашата болница и другите болници јасно се разграничени персоналот, докторите, сестрите, болничарите, хигиеничарите, ако сакаме. А мене лично ме погодува, верувам и другите колеги, начинот на кој што тоа се спроведува. Значи, преку медиуми, министерот не учи на домашно воспитување, на домашна култура. Значи, од деца не учат како треба да се обратиме со своите близки, со постарите, со господине, господјо. Тоа преку телевизија јавно да го добиеме како лекција од министерот, мислам дека е неукусно. Може би лично сметам дека е со најдобра намера, меѓутоа пак ќе речам начинот на кој тоа се спроведува, еве во континуитет предходно со предходната изјава дека докторите манипулираат со внесувањето на податоци за да се стекнат со материјална корист и сето тоа, постигнува еден ефект на, како да речам, може би недоверба кај докторите од секој чекор и нареден потек што го презема министерот. Да, да, за тоа да ме... сметам дека е проблем начинот на кој што ги пласира сите тие промени. Значи, сето тоа иде преку медиумите како да е нешто суштествено, како да е нешто, мислам, што ќе смени нешто многу во здравството, во начинот на функционирањето. Да, бидејќи правилникот за хоспитална култура нас не е само повод за емисијата, но има само уште некои, значи, детали од него кои се прилично интересни. И сега, освен тоа што он уредува како ќе бидат облечен медицинскиот персонал, како лекарите, како сестрите, како техничкиот персонал, има вели вака во кодексот е, постои забрана за озборување на работното место. Значи, лекарите, сестрите треба да се насмејани и љубезни не само кон пациентите, туку и кон своите колеги. И многу интересен сегмент има обврзани се да чуваат деловна тајна. Јас мислам дека во тој дел, во тој грм лежи зајако, значи, што ќе се подразбира по тоа дека се обврзани да чуваат деловна тајна, бидејќи имаше случаи како во случајот со доктор Ношпол, кој е, нели, го изгуби работното место поради тоа што наводно издал деловна тајна, тоа што пациентка умирала и не се пружила помош. Значи, дали ќе добиеме едно прешироко толкување што е тоа деловна тајна, што смее лекарот да каже, дали вие утре ќе смеете да излезете пред медиум и да кажете, слушајте, во мојата болница состојбата е лоша, пациентите умираат, немаме лекови или карикирам, не знам, било што. Лично не знам што да мислам за тоа, затоа што ние кога се школувавме, бевме водени од Хипократовата заклетва. Значи, секогаш да работиме за доброто на пациентот, да не сгрешиме, никого да не одбиеме, да не го делиме по било која основа. Сега за мене ова деловна тајна, ние сме доктори, ние лекуваме, не знам, сега запливате води на нешто производство и тие работи, и затоа лично тварно не разбирам што се сака и што се бара. Може би толкување тоа некои правниците да ги прашаме што би подразбирало. Па ние сме малце поучени од искуството дека толкувањето секогаш оди на штета. Посебно што јас доаѓам од војна средина, кај што постоеше тајност и обврзано за, мали кај што се знаеше што е војна тајна, а што е тоа деловна тајна, посебно кога се работи за пациентите, тоа не би знал стварно на што се однесува. Професоре, според ова реформа на Министерството, значи, обврзани се болниците за некој еден период да распишат и тендери за набавка на нови мантели, на нови униформи. Значи, ова се случува во состојба кога, еве, доктор Антовски тука, може би знае, може би не знам како е во неговата болница, но во повеќето јавни здравствени установи, лекарите сами си ги купуваат, мантелите сами си ги купуваат клумпи. Па чакам, да се вратиме, само да допомнам, за деловната тајна постои лекарска тајна, односно да се забрането е да се зборува за да се заштити здравствената состојба на пациентот. Ако на тоа, на меѓу тоа не се мисли на тоа, тоа е решено со друг закон. Добро, тоа е со закон за заштита на права на пациентите. Деловна тајна нема крај тука, зашто може да зборуваме. Ние сме, веќе сме кажале повеќе пати, замолчени. Престанаме меѓу себе да зборуваме, бидејќи некој кај нас во нашата земја
може би нема цензура, ама само цензура има многу. Од вакви плашења, луѓето престанаа да зборат. Престанаа да се смеат. Сега со сила ќе се смееме, зашто така пишува. Да. Човек што не е културен, не може со протокол и со правилник да направите култура. Таа културата се создава со години, а најмногу навредува и она обука. Кого ќе праќаат во обука? Којто што ќе оцени дека јас сум некултурен, па треба да одам на обука, а овој е културен и ќе му даеме сертификат. Кој е тој што е по-културен од мене, како прво? Па ќе ме оценува или не знам некој друг и каде е таа граница. Што се однесува до униформите, негде веќе постојат униформи, нови, меѓутоа не одговарат на тие бои. Не знам зошто е битна бојата да биде таква што фали псината црта кај сестрите. И мислам дека многу таа униформираност пречи, па дури и начинот што смееме да зборуваме. Ако гледаме доктор Хаус, тој не може да влезе кај министров Тодоров по ниједен основ. Зошто? А спасува животи. Па, може и кај нас има некој доктор Хаус или некој што личи на него. Значи, никогаш не носи мантил. Скоро никогаш не е избричен. Безобразен е. Меѓутоа спасува животи. Ако ги ставиме целиот негов тим, кај што 10 доктори работат на еден пациент по една недела за да го спасат, тој починок нема да добијат ништо. Секогаш ќе бидат... Значи, тие се парадоксите. Медицинава ја ставиме во еден таков калап да луѓето веќе престануваат да бидат креативни. А креативците се тие што го држат здравството. Без разлика што знам дека повод за овие работи се безобразни. Службеници, шалтерски работници, доктори и така натаму. Да, не е спорно. Значи... Меѓутоа, тука и се, мислам дека се нарушува малци и традицијата. Има доктори кои едноставно не им викаат на пациентите господин, господине, викаат чиче, мајче, дедо. На децата се, на која возраст ќе почнеме да викаме господине? 12, 10, 8, како на децата ќе им се обраќаат докторите? Има една традиција на однесување, која е далеко некултурно, баш е фино и која, вие повише знаете, го отпушта пациентот. Вие ако му речете господине на некој, ќе се уплаши каде дошол. Значи, некој докторот, особено фамилиарниот доктор, е тој што знае како да му пристапи на пациентот, многу повеќе од некој да административ да го учи како ќе му пристапи на пациентот. Тој знае на кој пациент како да му се обрати. Не треба тоа. Добро, може би треба на факултетот да оние што ги воведон што многу контраверзни промени во медицинските студии, значи медицинските студии се разликуваат од другите студии, може би требаше тука да се воведе таков предмет на студентите, а не сега на некои доктори кои работат 20 години или на сестри да дадат на обука. Мислам, на истина кои ќе го чујат на телевизија што кажа колегата, малце навредливо. Без разлика што може би намерата е добра. Да. Добро, пред да продолжиме со разговорот, значи јас... Така да што се однесува до тендерите, треба да има преоден период. Ако имаат нови мантили кои ќе траат 3-4 години, да не се инсистира сега сите тоа да го прават. Пред се надевам дека има преоден период за болниците кои предпоставам и до сега дека распишувале тендери. Да, ќе се вратиме на ова, значи пред да продолжиме. Мислам дека тоа е сепак козметика, каква боја ќе бидат по 3 години убави, нека бидат сите исти, меѓутоа не е тоа суштината. Да. Пред да продолжиме сакам да го слушнеме дел од излагањето на министерот Тодоров. Значи јас сакам да потенцирам дека и министерот Тодоров е повикан да учествува во вечерашната дебата, но тој не дојде, затоа ние ќе пуштиме дел од пресконференцијата на која министерот Тодоров ги кажува кои се целите на оваа промена. Овој протокол е двостран, двонасочен. Се однесува на докторите, на вработените во здравствените установи, но исто така се однесува и на пациентите. Докторот, кажавме, треба да му се обраќа исто така да се пресира во второ лице множина, треба да му се обраќа со доктори и неговото презиме, а исто така треба да биде начинот на обраќање кон пациентот. Една работа која што е клучна, која што за малце ќе заборев да ја кажам, е за сестрата. Сестрата задолжително треба секогаш пред пациентот да влезе во просторијата кај докторот, да го најави пациентот и да излезе. Работата на сестрата е тоа, да влезе кај докторот, да каже доктор Карамфиловски, господинот тој и тој, повелете,
и да излезе. Значи, тоа е односот, тоа е начинот на кој што функционираат сите средени и високо развиени здравствени установи. Нема потреба да паѓаме на еден испит кој што се учи или еден начин на однесување кој што се учи уште во најраната возраст на образование и воспитание. Верувајте, на овој испит многу долго здравствените установи во Република Македонија паѓа. Доктор Антовски, го слушнахме министерот Тодоров. Значи, јас навистина не сакам премногу да се задржиме на правилникот, но еве, значи, мораме да искоментираме. Едно од правилата е, вели сестрата секогаш без исклучок треба да влезе прва во собата кај лекарот да го најави пациентот. Можно ли е ова во пракса? Конкретно, значи, во нашата болница, во поликлиничкиот дел, амбулантите се поинако концепирани. Значи, системот е шалтер, амбуланта, и тоа можам да кажам дека нашата болница функционира одлично, систем кој што е замислен од времето како што треба, и конкретно во нашиот случај тоа не е изводливо. Значи, нема можност да обезбедиме за секоја амбуланта поединечно сестра да дојде да го најави пациентот, затоа што тоа би значило застој во работењето. Че се губи многу време во ете таа процедура. Да, че, да, технички е проблем. Технички, дали во сите тие, не само кај вас и во другите... Конкретно може да зборам за нашата болница. Ние имаме од пред многу години инсталиран систем за звучна и светлосна сигнализација, дали амбулантата е слободна, дали може да влезе наредниот пациент, да биде повикан, сакам да кажам, систем кој што е одлично замислен, сега ово ми е... Сега прашање, дали има доволно сестри, значи, во другите здравствени установи? Како функционира? Значи, абсолютно не. Еве, ако нема сестра да го повика, што ќе правиме? Ке стои пациентот у ходник, лекарот не смее да го прими? Значи, медики момент... според правилникот не смее да го прими? Разбирам, абсолютно. Значи, ако ли ќе правиме нашата... правилник, што треба се почитува, треба се почитува, нели? Во нашата болница конкретно е недостатокот на средно медицински персонал повеќе изразен, неголи недостатокот на доктори. Има и правилник, вели, значи, освен тоа како сестрите и лекарите и сите треба да бидат облечени, па нели, вели да не бидат провокативно, со длабоко деколте, со кратки сукни, што ете и може би е во ред, но вели и да не користат премногу силен и нападен парфем. Па, еве, како прашање ми се поставило, кој ќе го оценува тоа? Ќе ги мириса ли некој сега? Сестрите, лекарите, па ќе оцени дали е силен или слаб парфемот, не знам. Треба ли посебен човек за тоа да има? Тоа треба да го прашаме министерот. Па не, ако постои правилник, треба да се почитува тој правилник. Човек што нема работа, треба да го земе тој правилник, да го чита се, дали стварно парфемот го пишува натре, па има ли... Пишува, да, пишува. Кој е тој што го оцени? Па хула хопките ги спомнавме, па... Да. Дали има еден убав опис? Точно пишува какви треба да биде, да. Какви биле мрежасти, тоа мислам. Од која дојде оној закон за медицински студии и закон за, бидејќи ја повеќе работам во образование, више овие работи ми се депласирани. Има многу посуштествени работи што се донесени, кај што човек крева раци и вика... Кои се тие работи, професоре? Да им помогне на помладите. Ние кои се тие работи? Па не знам, за медицински студии, например, имате дека се полага државен испит, во кој во секое време може да влезат државните органи и да проверуваат дали испитот кој се пада, стручен испит. Борам, има многу работи, така и може да го прекинат, ако имало препишување или не знам што, како да се работи за луѓе кои се цело време гледат нешто да украдат, а други во останува да ги фатат и они ќе проверат и може да секогаш во комисијата да имало луѓе од министерствата кои ќе учествувале во тоа, кои немаат врска со стручноста, меѓутоа да гледат, они ќе оценат да може да одземат тест, да го прекинат испитот и така натам. Не знам 48-ма дали било тоа. Јас само дав на пример дека треба да се напише, кога веќе зборуваме за облекување, дека тие луѓе треба кожни мантили да носат. Тие што доаѓаат од надвор. Дека ме подсети на тие времиња. Сам кажам, има посуштествени работи. Не знам, сега разбрав. Беравме продекани, не можело тајно гласање. Порано беше по закон тајно. Тоа било укинато се. Значи, да не зборам, тоа е веќе друга тема. Меѓутоа, има многу посериозни работи од овие како ќе бидат хула хопките да се пишуваат во правилник и повторно прашувам
мора тој да важи и за приватното здравство. Не може да не важи. Значи, сестра мора да го најави. Дали мора да биде сестра, не може ли некој од администрацијата, што нема друга работа, да речеме, да го најави, ако мора да биде најавен. Е, па една од... Може он да тропне и да влезе. Или да има, тоа веќе се воведува бројче, па кој ќе му светне неговото бројче, да тропне, број 24, да влезе, да рече, еве, јас сум број 24, зашто мора да го најави, зашто мене у банка мора некој да ме најави на шалтер, кој ќе ми го кажат бројчето, така, мислам, не е тоа за управилник. Може би е сугестија, кај што има можности дека треба тоа да се направи. Јас сум бил на телевизија, сум го кажал, па потоа ми се смеја. Реченицата беше, насмевката е бесплатна. Ве молам, насмејте се, повеќе зборува за оние што прв па доаѓаат со пациентот. Шалтерски работници, бидејќи навистина имало кај нас, некој оптегнат на фотеља и едвај со мака да каже кај треба пациентот да оди или и така натаму. Демеќе еве сега ние треба се смееме. Јас сум го кажал тоа, меѓутоа ни на крај памет да го пишеме во правилник. Сепак е тоа работа на раководителот, работа на домашна култура. Тој треба да постави луѓе, самата болница ќе доби рейтинг со тоа. Мислам дека со протоколи само страф ќе се направи сега да барат таму сестри во секоја амбуланта што мора да го внесе пациентот, место нешто друго да работи. Ако има 10 амбуланти, треба 10 сестри тоа да работи. Една од... Да го внесе и шо ќе прави во следните 10 минути. Може не му треба на докторот сестра. Во приватни установи има кај што специјалисти кај што не им треба сестра. Работат сами, психијатри, не знам. Не им треба едноставно сестра. И си работат супер со години. Заради тоа ли ќе треба да... Ако идеме стрикно да го почитуваме протоколот. Да. Еден од посуштествените проблеми кои ги спомнавте, значи, а со кој е поврзан на некој начин овој протокол, е долгот на јавните здравствени установи. Вие сте добро запознани со тоа. Значи, во последните 5-6-7 години, долгот на јавните здравствени установи вртоглаво се зголеми, значи, премина флуктуиран или долгот во зависност од состојбата, но е поголем од 50 милиони евра. И сега, истите тие јавни здравствени установи кои со години не може да им купат матери на лекарите, клумпи, значи работна облека, не можат за тоа што веројатно то надво долгови немаат пари, па лекарите сами се купуваат, сега се обврзани да и набават униформи. Значи, дали требаше наместо да се најави бомбастично оваква реформа, министерот да излезе и да каже како ќе го реши проблемот со тонењето во долгови на јавните здравствени установи? Па, проблемот е што не се признава тој долг на некој начин, тој го има, има одлична веб страна Фондот за здравствено осигурање, може да се види. Меѓутоа, за да нешто да се реши, треба да се признае како продека постои, зошто е јавен, што се проблемите и да се бара решение. Во тоа решение треба да се прави јавна дискусија, да се види разни здруженија на пациенти, фондот, други установи да видат каде најрационално да се потрошат тие пари. Може би долгот значи дека имаме многу подобро здравство. Меѓутоа не се кажува ништо. Јас самиот долг ништо не значи. Ако со тој долг ние сме излечиле, се продолжил животот на пациентите, се подобри квалитетот на здравствена услуга, производот наше здравје, меѓутоа ние воопшто не го гледаме производот. Почнуваме од последиците, тоа се долговите, така да тешко е да се направи анализа. Може само да се шпекулира, јас само можам да споредам дека јас кога бев директор 2005, да речеме, во средина на тој мандат, 110 милиони беше помал буџетот од сега. Некој што бил пред мене уште помал буџетот. Вкупниот буџет на здравство зборува. Значи буџетот на Фондот за здравствено осигурување годишен бил во евра ќе кажам 250 милиони евра. Сега околу 360 милиона, со тоа што државата многу повеќе учествува со 30-40 милиона годишно, тоа што учествуваше со нецел милион годишно. Значи, е зголемен за 110 милиона и би требало здравството да биде значително подобро. Барем за третина. Отпорано. Да, барем за третина. Еве да речеме дека долговите се исти. И тогаш имало обврски, се намалија негде 2006, па 2007, скоро
се избриша од фондот, меѓутоа останаа во здравствени организации, никогаш не биле под 20-25 милиона, нешто се преби. Меѓутоа требаше да има резултати, а не викам дека нема. Меѓутоа нема расправа, нема дебата да видиме ова е подобро, па ќе признаеме дека е подобро или е полошо. Па ќе видиме дали е навистина полошо, па ќе излезат представници од разни здруженија на пациенти и така натаму, доктори. Јас мислам дека вие тешко може да најдете доктори што ќе кажат каква е состојбата. Тоа е нашиот проблем. Да, еве. Значи да е добра и да е лоша, нема кој да каже, нема дебата. Луѓето бегаат од соочување со проблем со кој би требало најнормално да се разговара. Значи не е ништо страшно ако има 50 милиона долгови во здравството како што има сегде. Ако министерот каже дека тие се за ова, или директорот на фондот, или некој од болниците, зашто се потрошени тие пари, кои здравствени услуги се оведени, што е подобро и така натаму. Еве, доктор Антовски е тука, значи, лекар кој работи, кој може да не каже, подобро ли е доктор Антовски? Значи, во изминативе години, вие во вашиот сегмент конкретно, на вашиот одел, во целата установа, гледате ли квалитативно подобрување? Добро, ние може да се пофалиме. Тука е неспорно. Зборувам генерално. Генерално, зборувам за болницата, значи. Секогаш кога зборувам за нашата болница. Значи, се инвестира многу во опрема во изминатите две години. Сега треба да добиеме повторно нова опрема. И тоа ќе не засегне сите оддели. Се реконструира добар дел од болницата, моментално еве одделот за кардиологија каде што сум раководител е во фаза на реновирање. Значи тука суштествени значајни работи се случуваат да се создадат подобри услови за работење и со тоа и подобар квалитет во работењето. Проблемот е единствен, јас го лоцирам во организирањето сега на работењето со наметнување на платењето по успешност. Каде го гледам проблемот? Проблемот го гледам во тоа што не успеавме да се договориме со министерот да ги дефинираме времетрајањата на интервенциите, на прегледите, на диагностичките процедури. Значи, тука требаше да се направи некоја стандардизација, не да измислиме ние, него да прифатиме таа што е сегдека во развиената Европа и во Америка што е. Министерот неодамна кажа дека вие значи сте ги манипулирале податоците лекарите од вашата болница и дека лажно сте го представиле учинокот. Видете, за мене е тоа во најмала рака невкусно. Значи со таа изјава министерот директно удри по нашиот интегритет, во нашето достоинство. Мислам, невкусно е да се каже дека докторите се способни да манипулираат со сработеното за да добијат некаква материјална корист. Мислам, стварно, за мене, барем дегутантно. И за тоа не имам што да коментирам. Кога се кажува материјална корист, се мисли на платата? Да, абсолютно. Значи, да докторите ја добијат таа плата која што нормално ги следува, која што знаеме дека не е многу голема, меѓутоа за жал таква е каква што е. Помеѓу другото со наша заслуга затоа што не бевме способни за да се избориме за поголема. Меѓутоа мислата ми беше значи друга. Проблемот е што моментално во нашето здравство почна да функционира еве системи на закажување на прегледи на пациентите. Меѓутоа, во една установа прегледот на пример на кардиолог се закажува на 20 минути, во друга на 15, имаме прегледи на 10 минути. Значи тоа е недозволиво. Недозволиво затоа што тоа е нешто што на пациентот му следува. Ако кај мене пациентот чека месец дена за да дојде на преглед, он треба да знае дека 20 минути во закажаниот термин треба да го добие моето внимание, да биде сослушан за проблема, да биде прегледан и соодветно советуван. Значи, тука не сме да се даде право на одредена болница, здравствен дом, било која амбуланта, да
Паушално се одлучува колку ќе трае прегледот и како тоа ќе се реализира. Чи тоа е нешто што ја лично го побарав од премиерот и за волја на вистината он абсолютно и го прифати. За жалете не успеавме да тоа го спроведеме до крај. Па затоа сега, пак ќе кажам, има прегледи кои се закажуваат на 10 минути и на 20 минути. Прост пример. Една ехокардиографија, според Европското кардиолошко здружение, треба да трае 30 до 45 минути. Каде што се точно зададени соодветните пресеци кои што докторот треба да ги добие и да ги прикаже, да ги сними. Во Америчкото здружение кардиолошко, таа препорака вика 45 до 60 минути. Значи, ве молам, не е нешто што јас го мислам или јас значи, така сметам. Да. Тоа е нешто што е ставено како правило. Значи, докторот е дури должен да тоа што го видел, ко сними на CD и тоа да биде документирано и достапно друг да го исто така види и прегледа. И па сега, можете сега да се запрашате како тоа функционира кај нас низ Македонија. Јас успеав со добра волја на директорот да кај нас ехокардиографските прегледи се закажуваат на половина час. Меѓутоа, во другите установи не е така. Без да цитирам, има установи кај што се закажува на 20 минути. Сваќате, тука не е веќе во прашање вичноста на докторот, способноста негова, него тоа е нешто што треба стандардизирано да функционира. Тоа е тоа што треба да се направи на тој начин и само тоа на тој начин може да биде квалитетно направено. Пациентот добива намален квалитет на лекување. Настанено. Абсолютно, а докторите добиваат помалце време за да му се посветат на пациентот. Затоа што сега во систем каде што се бројат прегледите и интервенциите, докторот се труди да направи поголем број на прегледи и интервенции за да заработи својата плата. И се тоа значи на штета на пациентот. Ја цело време тоа го кажувам. Да, професоре, се носат ли овие реформи по некаков логичен след, по некаков логичен распоред? Валјда кога гледате дека нешто не функционира, треба да се има, да се почне од некој темел, па да одите да средувате ред по ред? Па не знам, јас и прошлиот минатиот пат кога бев кајас има година дена, може да и повеќе. Па после министерот реагираше дека место да, иако ништо не кажав против министерот, еве и тој професор Пановски збори, а близок член на неговата фамилија е внесен во некои мафијашки работи. Веројатно ми измеша со веледрогерията Златко Пановски, по која неам врска, еве сега да му кажам дека да не ме поврзува со таа фамилија, а и да е сум, тоа не значи дека неам право да зборам. Дали тоа што го кажав е во ред или не. Значи, клучни реформи беа стратегија до 2020-та, консензуално донесена, веќе кажав, од таа стратегија клучни работи се растурија. Во неа нема распадјање на клинички центар, нема 7 медицински факултети и така натаму. Значи, таа е стратегија во која стоеше дека ќе има еден универзитетски клинички центар. Значи, стратегијата, ако не ја почитувате, што понатаму. Второ беше пакетот на здравствени услуги, кој не е дефиниран, значи, скоро ништо, мислам дека ништо не е променето. Тоа е пакет кој е кажано со странски експерти, наши експерти, дека е проширен, дека е преширок за парите што ги имаме, дури и за овој сега поголем буџет, и дека тука излегуваат тие проблеми, дека треба дополнително здравствено осигурување или на некој начин да се среди проблемот. Значи, реформи во здравството за тоа што би биле. Да, реформи се болни. Ние не гледаме дека нешто болно се прави. Ова вака болно, еден ден ќе не заболи, кажал за хулахопките, некога ќе го нема да му биде пријатно и тоа си тече понатаму. Или здравствена картичка ќе даеме по 4 евра, ќе влезат 8 милиони буџет, некој ќе стави нека пара, некоја фирма во джеп и пак после картоните ги печатиме. Важно е едно 10 пресконференции ќе пројдат за тоа, а картичките не заживеале. Значи, тоа не се реформи. Реформа е која ќе се каже овие болници се доходовни, треба да ги развиваме, овие не се. Овие прават штета, вишок се. Во нивната болница има 200 прегледа, во некоја друга има 5 прегледа.
тие со 5 прегледа добиваат 120% од плата, овие нема да добиат, бидејќи меѓу себе ги делат парите. Значи, реформа е да се каже, овде затвараме овој оддел. Не функционира, нема пациенти. Значи, тие анализи да се направат, да не зборам и во амбулантите, како што направивме, еве, и таа власт, предходно и оваа, на континуирано во некаков успех во примарната здравствена заштита, која може да признаеме дека личи на нешто, без разлика, не зборам за овие притисоци што се прават стално со казни и со се. Ми тоа заличи тој таа реформа, реформа беше во фармацијскиот центар, меѓутоа во болниците таа реформа не е завршена. Значи тоа е една работа. Второ, не е реформа да ставите плакат болницата има се. И докторот ако каже дека нема се и ви каже дека нема, не мора да ви упати нигде, да ви каже тој лек што ти треба тебе, болница моментално го нема. Тоа е најголема болница може да се случи. Ако тоа го каже докторот, пријавете го и како што го спомнавте, ортопедот ќе добие отказ. Тоа е за мене страшно, јас не вливам во јавна здравствена станица да се лечам. Ако имам пари, бидејќи не сум сигурен дека ќе ме лечат со најдоброто, бидејќи таму вика мора се да има, а знаеме дека нема. Не може се да има. Дел од работите не се ни на позитивна листа. Значи има работи кои помагала некој кој воопшто не се рефундираат и логично е да му кажете на пациентот да го купи. Значи тоа се решава со тоа што ќе има основен пакет за сите еднаков и дополнителен пакет. Ние сега сме стајни во ситуација, и таа реформа би била, да тие што имаат пари одат директно во приватното здравство, тие што немаат пари одат во јавното здравство. И се повеќе се расслојува со овие сега инспекции да и она некоја меѓу варијанта се заврши да сите од јавното здравство што нешто значат, не ги оправдувам што работат спротивно на законот, меѓутоа и законот е нејасен многу, отидат во приватно. И да јавното здравство на крај остане оној основен пакет. Меѓутоа тоа треба да се напише и не е добро да остане основен пакет. Мислам дека многу добра беше таа реформа кога докторите бар привремено може да работат во собствената установа без да одат во приватно. Да, сега дополнително зборам, за дополнително. Сега гледаме дека и тоа не заживеа и таа бидејќи некако и самите ние сме криви што не. Да. Гледаме се нешто да. Сега гледаме дека и Државниот здравствен и санитарен инспекторат држи вонредни пресконференции на кои кажува кои лекари се фатени како работат незаконски во приватни здравствени установи. Доколку го прекршиле законот, тука ништо не е спорно инспекторатот да реагира, никој не го спори тоа. Но треба ли да се држат јавни пресконференции за тоа? Ја не гледам потреба од сето тоа. Значи, ако е на било кој начин повреден законот, има начин, органи, правосудство, кои што треба прво да докажат дека има повреда на законот, па после некој да одговара. А вака со јавно излегување во медиуми, докторите, не е важно било кој, значи, се доведуваат во ситуација да се осудени однапред. Мислам, не гледам стварно во тоа никаква оправданост. Да се руши и презумпцијата на невиност? Апсолутно. Значи, може некој да биде крив само откако ќе се докаже дека е крив. А со тенденциозни најави во медиуми, со име и презиме, цитирање, мислам, дека тоа не е во ред. Сега не да испадне дека јас како доктор, па со колегијалност према колегите, меѓутоа, тоа важи за секого, не само за докторите. Доктор Антовски, помина доста време од воведувањето на учинокот, од подпишувањето на договорот на министерот со синдикатот, вашата синдикална организација тогаш не се согласи со тоа, не знам каква е состојбата сега. Значи, дали, како функционира ете тој учинок во пракса? Значи, учинокот е донесен, значи, донесе ли тој некакво квалитативно подобрување во начинот на лекување на пациентите? Дали на пациентите им донесе по-квалитетна услуга? Еве, дали нешто се смени од пред 2 години до сега во начинот на лекување? Јас кажав повеќе пати и на министерот и на премиерот дека системот како што е сега концепиран не е во состојба да препознае квалитет. Тука е основниот проблем. Затоа што сите работи што се преземаат
се преземаат со цел да постигнеме подобро лекување на пациентите. Меѓутоа, едниот проблем кажав, не се договоривме да ги дефинираме стандардите. Значи, не зборам за норми, зборам за стандарди, кои што ќе важат секдека подеднакво. Вториот момент е што се уште и многу по-моќни и по-организирани системи од нашиот не успеваат да дефинираат прецизни критериуми за квалитет. Значи, трудејки се министерот, премиерот или кој веќе го осмисли системот, да постигне максимална објективност, значи јас тоа лично го слушнав од премиерот, значи премиерот сака да исклучи субјективноста во оценувањето и вреднувањето на докторите од страна на директорите, од страна на раководителите. Значи, бара објективни критериуми, како секој ќе биде праведно оценет и соодветно на тоа платен. За жал, во моментот, значи, не можеме ни ние, и американците, што цело време ги земаме за пример, да понудиме систем кој што ќе ги дефинира тие критериуми за мерење на квалитетот. Јас за тоа директно реков, тоа е работа на директорот, тоа е работа на раководителот, затоа што тоа е тој што ја познава работата, тоа е тој што ги гледа резултатите од интервенциите на докторите и тоа е тој што може и е повикан да каже кој колку и како и дали квалитетно работи. Одговорот на премиерот ме изненади. Вели, ми рече, докторе, вие сте слушнале некој директор да казни доктор затоа што не работел квалитетно? Вака да се размислиме, да се прашаме, може би вистина е сето тоа, меѓутоа, за мене тоа не е оправдување. Значи, ако директорот треба да си ја сработи работата, ако раководителот е должен кој што треба објективно да ја процени работата и тоа да го образложи, значи да каже зашто доктор Антовски смета дека работата не ја завршува како што треба и да каже што треба да направи за да се поправи, онда не треба проблемот да го гледаме кај сите доктори, дајте тогаш, ставете раководител соодветен, ставете соодветен директор кој што ќе си ја заврши работата. Добро, вие го кажавте тоа, меѓутоа општо познато е дека ниту најразвиените здравствени системи не успеа да направат критериуми за квалитет. Значи, многу е тешко мерливо. Не успеа затоа што нашата работа е крајно специфична. Секој пациент е случај за себе. Значи, се обидува да се направи категоризација на пациентите по дијагнози. Да. И сега ние ќе изброиме колку пациенти доктор Антовски прегледал со зголемен крвен притисок, колку со коронарна артериска болест. Меѓутоа, верувајте, во медицината правила колку што има, толку има исклучоци. Значи, секој пациент е сам за себе. Да. Значи, времето ни е на крај. Веќе, професоре, почнавме со кодексот, завршуваме со кодексот за хоспиталната култура. Сега, што мислите, кога ќе отидеме во болница, кога ќе се спроведе ова, ќе бидат сите срекни, насмеани, весели, сите ќе трчкара... Па видите, ако се смеете со сила, ќе го навредите пациентот. Мислам дека тоа се осеќа, кога се од срце човекот насмеан, или ако се смее вештачки, тоа многу непријатно делува. Така да, на емоциите не може да влијаеме со правилник. Емоциите се емоции, културата се стекнува со образование, со години. И меѓу нас се знаеме кој што е, кој како се обраќа, зошто се обраќа меѓусебно. Значи, нема некој да ни каже сега кој мене како да ме вика, зошто некој не ме вика професоре, ме вика Никола. Сима зошто ме вика. Тоа јас сум тој што ќе кажам дали треба или не треба, не ми треба правилник или јас како се однесувам спрема студентите или спрема пациентите и така натаму. Така да, не знам, мислам како и со инспекциве, ова е само така. Инспекциве беа, ако ги спомнеме, зошто на прес. Сигурно има неколку, колку што знам по статистика, неколку десети на илјади луѓе фатени на црно. Значи, они треба 24 сата прес да прават. Зборам за овие трудова инспекција, санитарна, треба цело време. Зошто прават за тројца? За двајца, па утрената за уште еден, зошто се доктори.
Еве, направиле прекршок. А овие судиеве што поништува избори, што направиат тие? Кај се тие да ги видиме по име и презиме? Кај што целиот народ знаека поништува, зашто ми рекол некој да збора? Замислете на доктори, ве се на докторот да му кажат, од утре нема тој лек да одаш, ова ќе го даш. Ама ово е по правило. Ако е по правило? На партијата на власт, тој лек ќе одговара во моментот. И ти така ќе делаш. До таму стигна мене. Значи, тоа... Затоа излега они напрез, да ги уплашат другите доктори. И се, они ќе се повлечат. Место да се реши системски проблемот. Имаме проблем. Имаме пациенти кои сакаат да се лекуваат пола во јавно, пола во приватно. До негде во јавно ќе им направат преглед, после во приватно да добие некоја услуга. Не може да добијат редовно, немаат пари директно да одат само во приватно и така натаму. Значи има проблем кој треба да се реши системски. Сега два месеца, три ќе се кријат докторите. Не ова прв пат, не и само со оваа власт, па после пак ќе почнат да подработуваат од лево, од десно и пак ќе си тече таа работа. Така да со кодексот дека ќе се смеат сите, мислам ќе се смеат, меѓутоа на што ќе личат? Се назовам камерите се исклучени да не се гледат на што личи некој ако се смее вештачки. Мислам сепак тоа треба да е природно. Тоа може да важи за оние на шалтер што се кои ги примаат и така натаму, меѓутоа само насмевка, не знам, не мора да значи секојш насмеано вако, зависи некој што се тешки болести, некој што не се ни засмеени. Ќе ве сватат погрешно ако се смеете, кога му кажувате каква болест има роднината негов или некој близок. Мислам, тоа повеќе знаем. Да. Што е директно врзан со пациентот. Господа, ви благодарам за гостувањето во емисијата. Ова беше 24 анализа посветена на здравствените реформи, на Кодексот за хоспитална култура. Вие останете со програмата на 24 вести, следува информативниот блок.